Механизација на Дирекцијата за заштита и спасување во соработка со Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство од викендов започна акција за чистење на каналската мрежа низ Кочанското поле со единствена цел да се оспособи земјената каналска мрежа за наводнување на полињата и прифаќање на водата од реките и водотеците за наводнување на истите. Дирекцијата за заштита и спасување се има вклучено во санација на тие штети. Значи, голем број од населението, местни заедници со свои информации има доставено информација до Владата на Република Македонија за настанатите штети и бидејќи водостопанство како, нели, субјект кој стопанисува со водите од сите реки и наводнителните канали, не е во состојба да се справи со настанатите прилики, значи, е ангажирана Дирекција за заштита и спасување, бидејќи таа со рамковни договори со фирми кои треба да ги ангажира, е најбрза постапката за да почне да се делува на терен. Дирекција за заштита и спасување има потпишано договори со фирми во регион Кочани, тоа се фирмата Дебони Скопје и Калина од Оризари, кои во моментот се ангажирани за чистење на одводните и доводни канали во оризовите полиња во регион Кочани. За почеток, значи, се чистат одводни канали за да може да се одводне полето, за да можат самите земјоделци да почнат полека да ги припремаат нивите за оризовата сеидба. Кога ќе се намали водостојот на сите реки во регионот, Оризарска, Кочанска, Брегалница, Злетовска река, значи, тогаш ќе се пристапи кон прифаќање на водите и пренасочување кон оризовите полиња. Значи, ете, тоа е во моментот ситуацијата со нашето учество во санација на штетите што беа настанани при обилните дождови во месец јануари и февруари. Значи, овие две фирми имаат доволен капацитет, имаат багери, булдожери, скипови, камиони за да се справат со настанатите штети, односно да ги стават во функција наводнителните канали и самото одводнување на оризовите површини кои, нели, беа затечени со овие поплави. Чистењето на каналската мрежа низ полињата е обврска не само на Дирекцијата за заштита и спасување, туку и на општините од регионот во чии атари се наоѓаат и каналите. Со нивното чистење се очекува на време да бидат прифатени водите за пролетната сеидба.